Македонија е подготвена да го плаќа рускиот газ во рубљи. Народната банка ја врати на курсната листа руската валута по пауза од речиси 2 месеци. Според денешната курсна листа, една рубља се менува за 0,78 денари, за разлика од пред 2 месеци кога чинеше 0,52 денари. Гувернерката Бежовска вели направени се сите потребни измени и сега нема пречки Македонија да тргува во рубљи. Значи, воопшто не постојат никакви регулаторни пречки за редовна достава и плаќање на газ. Се што беше до Централната банка како регулатива, направена измена во текот на минатиот месец и компаниите кои што се возници на газ, впрочем, немаат никаква пречка во делот на временото снабдување. Сите предуслови се создадени и не гледам дека треба да има некоја пречка за плаќање на начин на кој што е потребно. Сепак, според гувернерката, кризата ќе продолжи да ја турка економијата надоле, а инфлацијата ќе расте. НБРМ прави анализи, па веќе следниот месец ќе се знае дали ќе презема мерки да ја затега монетарната политика. Бежовска тврди дека за сега најава за рецесија нема, а денарот останува стабилен. Ризиците околу позначајно забавување на економскиот раст, а во услови на растечна инфлација, не смеат да се подценат. И затоа носителите на политиките мора будно да ја следат состојбата и будно и агилно да реагираат. Доколку Европската унија се соочи со рецесија, не можеме да ги негираме ризиците, значи тие ризици постојат, но сега засега во глобални рамки не се очекува рецесија. Се очекува раст иако намален. Пред извесно време НБРМ ја зголеми основната каматна стапка за 0,25 процентни поени. Останатите банки се уште немаат направено корекции на каматите на кредитите и депозитите.